Никола Марасовски, Јован Марасовски, Ангел Дмитриевски, Беџети, Исмаил Јаковски и Сандро Браки известија дека се спречени да присуствуваат на седница. Предлог на законот ви е доставен. Молам еден од предлагачите да образложи процедурално. И очигледно дека консензус не постои во однос на овие одредби. И веднаш на оваа седница да се разгледа изборниот закон. Вие многу пати досега се укажуваше на тоа дека тој предлог кој што треба да стигне, треба да биде нов изборен законик. Знаете дека во однос на изборниот законик имаше направена работна група во собранието, за да подоцна, кога се одржа координација на пратеничките групи, беше договорено да има работна група во рамките на Министерството за правда, реформската агенда. И мислам дека ваков начин на носење на еден реформски закон во скратена постапка, без консензус, а досега не се донел законски текст без консензус, мислам дека е преседан во парламентарната демократија на поновата македонска историја. Од тие причини барам час време пауза. 12 часот. Пауза.